Проблеми и болести го притиснаа народот. Лекови се трошат како никогаш. За само една година, жителите од Истокот испиле 2 милиона кутии лекови, или по 13 кутии по човек, што е над републичкиот просек. Само за лекови кои се на товар на Фондот за здравство, лани се потрошени речиси 4 милиони евра. Здравјето многу нагло и попуштило на жителите во Кочани, Берово, Зрновци и Делчево, каде се напишани 69.000 рецепти повеќе од лани. Пораст на потрошувачката на лекови има речиси во сите општини од регионот, а граѓаните се едногласни во ставот дека без лекови нема живот. Јас хронична болен сум и пијам секој ден. За срце, за притисок, за реума. А секој сабајле, секој вечер, ја еден куп. Обавезно, обавезно, нема прелипнување. Ја секојдневно пијам, повеќе пијам за простати и сабајле и вечерина мора да пиеш. Што да правиш? Најчесто користени се лековите за висок крвен притисок и седативите, главно диазепамот. Традиција ли е некоја, што знам. И мојата жена го пие. Возата се знае, разочарани, нервозни, без работа, без се. Тоа е тоа. Од убав живот, точно. Кон диазепамот и другите седативи рака најчесто пружаат се помлади пациенти. Оние постарите, кон ваков вид на лекови, немаат многу доверба. Само ако се не претвориш да се преговориш, нема кој да те преговори, те не апчета, не ни Господ. Е, та? Во кои се малове, ја треба да ги пија, ама не ги пија. Но вакви се малкумина. Најголемиот дел од граѓаните спасот од секојдневните проблеми го гледаат во лековите. Официјално со рецепта се испиени 2 милиона лекови, но на своја рака и во вид на суплементи, бројот на испиени лекарства е многу поголем и по некои слободни проценки, годишно за нив во регионот се трошат од 6 до 8 милиони евра.